така ќе се представат средношколците од техничкото училиште Никола Карев од Струмица на утрешниот карневал. Повеќе од 100 ученици ќе продефилираат низ струмичките улици, а преку игра и забава ќе се обидат доброто и злото да го спојат во едно. Јин и Јанг е насловена нивната овогодишна маска, во која вложија повеќе од 3 месеци за изработка на истата. И оваа година традиционално се подготвуваме со наша маска, која број повеќе од 100 ученика. Името на маската е Јанг и Јинг, или доброто и злото. Што означува тоа? Па тоа означува секојдневниот живот, учениците соочени и со доброто и со злото, со лошото и доброто, со спојување на добрата игра и лошата игра, и преку игра и забава би сакале доброто и злото да ги споиме во едно. На учениците од средното училиште Никола Карев годинава ќе им се приклучат и основците од турската националност од училиштето Маршал Тито од Струмица. На овој начин, како што рече директорот, ќе се продлабочи соработката помеѓу овие училишта и ќе се зајакне меѓуетничката интеграција на учениците. Интересно е оваа година да споменеме дека во училиштата, во самата маска и во изработката и во играта ќе бидат вклучени и ученици од основното училиште Маршал Тито, и тоа од турската националност. Што значи тоа? Тоа значи меѓуетничка интеграција на учениците, соработката што имаме со основното училиште Маршал Тито преку ова карневалска маска, сакаме да ја предлобочиме. Воедно, вклучени се во изработките на маските и ученици со посебни потреби, и тие ученици ќе земат дел од самата маска. До сега средното општинско училиште Никола Карев од Струмица има учествувано на повеќе карневали во земјава и надвор од неја. Минатиот викенд група ученици од ова училиште беа гости на карневалот во Ријека. Ние како училиште, да, сме настапувале низ многу градови и во Македонија и надвор од Македонија. Еве, минатиот викенд бевме во Ријека со Вивијанци, тамо настапивме со група 25 учесника. Бевме примени, срдечно примени од организаторите во Ријека и од самата публика во Ријека. Поминавме незаборавни три дена. Собираме искуство од секаде каде што сме повикувани. Сме биле и во Италија во Луганјано, сме биле во Србија во Раковица, сме биле во Врњачка бања, во Бугарија во Разлог, сме биле во Грција, така да секаде каде што сме поканети, се убедуваме да стигнеме и да го представиме први училиштето, општината и нормално државата. Средното општинско училиште Никола Карев од Струмица веќе 30 години учествува на струмичкиот карневал. До сега се представени со најразновидни маски: снежна бајка, ангели и демони, пауни, арапски ноки, Самоиловата војска, спортисти, матуранти, сенки и уште многу други.